Dnevnikot на регионалната телевизија О2 ќе гледате втор повик за изработка на проектни решенија за санација на старите чарши. Светска банка ја намали прогнозата за пораст на бруто домашниот производ од 2,8 на 1,5%. Граѓаните најмногу земаат потрошувачки и станбени кредити. Авиокомпанији се заинтересирани за влез на македонскиот пазар. Ке се гради канализација во неколку струшки села. Во Дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме. Откако пред една недела Министерството за економија го поништи тендерот за изработка на проекти за санација на чаршиите низ градовите, вчера Министерството објави втор повик за изработка на проектни решенија за санација на македонските чарши. За најчиите од старата Охридска чаршија на ваквиот проект гледаат со симпатии и се надеваат дека овој пат повикот ќе успее. Министерството за економија го објави вториот поред повик за изготвување на проектни решенија за конзервација, санација и адаптација на старата Скопска чаршија, како и чаршиите во Битола, Струга и Охрид. Од проектантите се бара изработка на документација што ќе претходи на планираниот санационен зафат на дуќаните во овие чарши. Во јавниот оглас се наведува дека е потребно да се изработат решенија за инниот изглед на излозите, надписите на стрешниците, кепенците и евентуалното зеленило на дуќаните. Охридските занаетчи на проектот гледаат со симпатии и се надеваат дека овој пат повикот ќе успее. Треба да се менуваат излозите и односно дограмата на секоја една куќа, затоа што ако гледаме во сите дуќани, секој еден дуќан си имат различен излог. Некој има дрвен излог, некој има алумински, некој има од железо, и со така и фасадиве. Треба да се фасадиве средени, односно да каже некој архитект како трето да се направи, за свано да добиват уште еден белек, односно да личат на старата чаршија. Голем број дуќани во старава чаршија се реновирани и модерно изгледат. Остана сосем мал број на дуќани нереновирани, па ако Охрид влегли во проектот на владата, би учествували охридските дуќанчи за реконструкција на дуќаните. Од државниот буџет е проценето дека ќе се издвојат речиси 5 милиони денари за необходната документација. Заинтересираните субјекти ќе имаат рок до 9 ноември за да ги достават своите понуди до надлежното министерство. Предметот на договорот е неделив, така што проектантите ќе треба да ги изготват решенијата за сите 4 чарши. Најповолниот понудувач ќе има рок од 60 дена за да ја испорача предвидената документација. Проектот за санација, конзервација и адаптација на македонските чарши има за цел да го врати изворниот лик на старите јадра во градовите. Првичниот тендер за изработка на проектните решенија беше распишан во август годинава, но истиот заврши неуспешно. Од Министерството за економија пред една недела излегоа со информација дека тендерот бил поништен поради различниот пристап во техничките и финансиските понуди. Според објавените податоци во извештајот на Светската банка, миграција и мобилност, економијата годинава ќе има раст од 1,5%, следната година 3,2%, а во 2019 година 3,9%. Според Светска банка, влијание на ваквите очекувања за раст од 1,5% имала политичката нестабилност во првата половина од годината. Според најновиот извештај на Светската банка, Македонија ќе ја заокружи 2017 година со раст на бруто домашниот производ од 1,5% или за 0,9% поени помал раст во однос на 2016 година, кога растот на бруто домашниот производ изнесуваше 2,4%. Како главна причина за намалување на растот на БДП се наведува политичката нестабилност во земјава, поради што Македонија во првиот квартал од годинава имаше стагнација на БДП, а во вториот квартал од годинава забележа негативен раст на БДП од 1,8%. Градежништвото и услугите како едни од главните контрибутори на растот забележуваат негативни стапки пораст, додека пак останатите сектори бележат благо зголемување. Загрижени од лошата политичка состојба во Македонија, инвеститорите се воздржуваа од нови деловни потфати. Намалените инвестиции допринесоа за намалување на растот за 1,3% поени во 2016 година. Во последните две години се соочивме со политички турбуленции во Република Македонија, кои што
влијае најмногу во овој дел, а тоа е на сигурноста на инвестициите во кои што требало или би требало приватниот сектор да вложува. Нето приливот на странските директни инвестиции како учество во бруто домашниот производ ќе се намали од 3,6% во 2016-та на 2,6% за 2017-та година. По тригодишното зауздување на инфлацијата, Светска банка прогнозира дека Македонија ќе ја заокружи годината со пораст на стапката на инфлација од 0,9%, односно 1,6% за 2018-та, односно пораст на стапката на инфлација од 2% за 2019 година. Прогнозираниот индустријски раст за оваа година изнесува 2%, што е за 5,6% поени помал во споредба со минатата година, додека пак земјоделството оваа година ќе расте за 2,3% поени помалку во споредба со лани. Секторот на услуги исто така бележи опаѓање. Во врска со надворешната трговија, предвидено е намалување на обемот на увоз и извоз во текот на наредните 3 години. Секогаш ќе имате пад и на производството, а воедно и на извозот, кога приватниот сектор се воздржува од инвестирање. За да може приватниот сектор да инвестира, потребно е најпрво да имаме една стабилна политичка состојба во Република Македонија, да се намалат овие изборни циклуси, едноставно да имаме ситуација каде што ќе знаеме и ќе бидеме сигурни дека нема повторно да има турбуленци, за да би можеле да продолжиме со циклусите и на производството и на извозот. Како резултат на преземените мерки и програми во насока на зголемување на вработеноста на претходната владина гарнитура, вработеноста порасна за 2,5% во 2016 година и 2,7% во првата половина од 2017 година. Стапката на невработеност падна на 22,8% во првата половина од 2017 година, што представува историско најниско ниво на невработеност во државата, стои покрај другото во извештајот на Светската банка. Според месечниот извештај на Народната банка на Република Македонија во кој се дава осврт на монетарните движења за месец септември, најновите податоци укажуваат на пат на депозитите како и пат на кредитирањето. Вкупните депозити во банките во септември бележат пато 0,5%, но на годишно ниво е евидентиран раст од 6%, соопшти Народната банка на Република Македонија. Во септември вкупните депозити на корпоративниот сектор се намалени за 4,4% со изеначен придонес на денарските и девизните депозити. На годишна основа пак има зголемување од 5,6% кој произлегува од растот на денарските депозити. Кај депозитите на домакинствата е евидентиран месечен раст од 0,8% и годишен од 5,6%, кој во поголем дел произлегува од растот на депозитните пари и краткорочните депозити во странска валута. Податоците на Народната банка покажуваат и дека вкупното кредитирање на фирмите и на граѓаните во септември е намалено за 0,3%, но на годишно ниво е забележан раст од 4,3%. Вкупните кредити на корпоративниот сектор во текот на септември забележаа намалување од 1,2%, споредено на годишно ниво, состојбата на кредитите одобрени на корпоративниот сектор е пониска за 0,5% во услови на пат на девизното кредитирање наспроти годишниот раст кај денарското кредитирање. Кај кредитите на домакинствата пак во септември е регистрирано зголемување на месечна основа од 0,5%, годишно за 9,8%. Растот на кредитна активност кон домакинствата во најголем дел се должи на денарските кредити. Од аспект на намената на кредитите одобрени на физичките лица, најзастапени се потрошувачките и стамбените кредити, каде има раст од 0,7% на месечно, а 11,9% и 14,1% на годишно ниво. Раст од 1,9% во септември има кај автомобилските кредити, но на годишно ниво е забележан пат од 5,2%. Кај кредитите одобрени на кредитни картички е забележано месечно и годишно намалување од 0,2%, односно 1%. Кај негативните салда на тековните сметки не е регистрирана промена на месечно ниво, но има годишен раст од 3,7%. Авиокомпанији се заинтересирани за влез на македонскиот пазар, соопшти првиот човек на Агенцијата за цивилно воздухоплоство Горан Јандреовски во интервју за Државната новинска агенција МИА.
Како што наведува и Андреовски во интервјуто, Скопскиот и Охридскиот аеродром се приближуваат до бројката од 2 милиони регистрирани патници. Генерално постои интерес од авиокомпанији за влез на македонскиот пазар, а Министерството за транспорт и врски преговара за воведување нови линии за поврзување на Македонија со две атрактивни дестинации, чии имиња во интерес на преговорите не може да ги откријам, вели во интервју за МИА директорот на Агенцијата за цивилно воздухопловство Горан Јандреовски. Како што посочува и Андреовски, до септември годинава на двата аеродрома во Македонија се обслужени 1.546.705 патници, а во август е регистриран рекорден број од над 930 прелети на ден. По бројката од 1,5 милиони патници минатата година, и Андреовски очекува годинава на Скопскиот и на Охридскиот аеродром да се приближиме до 2 милиона. Со зимскиот ред на летање што стапува во сила следната недела, нема драстични промени освен зголемен број од десетина летови кон Лондон, Базел и Малме на нискобуџетната авиокомпанија Визер, која и натаму останува авиокомпанија која обслужува најголем број дестинации од македонските аеродроми. Поминато годишниот пат на приходите, оваа година се соочуваме со дополнителни летови од планираните поради така наречените отворени можности за прелетување, каде што авиокомпаниите и пилотите имаат можност за слободно користење на небото при прелетите, особено во ноќните часови. Тоа овозможува поголеми приходи како и на Агенцијата за цивилно воздухопловство, така и на контролата на летање, вели Јандреовски. Директорот на Агенцијата за цивилно воздухопловство во интервјуто информира и за потребата од регулатива за користење беспилотни летала, за што е подготвена уредба која е во собраниска процедура. Се осврнува и на заштитата на правата на патниците и спроведувањето на инспекциските надзори. Министерството за транспорт и врски ќе реализира 8 проекти за изградба на водоводи и канализации во општините, меѓу кои и за општина Струга. Министерството за транспорт и врски објави тендер за изградба на канализациона мрежа во струшките села Мороишта, Ливада и Ложани со проценета вредност над 33 милиони денари. Во струшките села ќе се гради секундарната мрежа за фекалната канализација која треба да се поврзе со транзитниот колектор. Градежните фирми ќе имаат рок до 21 ноември за да ги поднесат своите понуди. Од надлежното министерство денеска информираа дека владата го започнала проектот за подобрување на водоводната и канализационната мрежа низ општините во земјава. Цел на владата на Република Македонија е во наредниот период од 18% покриеност на територија на Република Македонија со комунална инфраструктура да се зголеми на 40%, што е во функција на обезбедување равномерен регионален развој и баланс меѓу урбаните центри и руралните средини, информираат од Министерството за транспорт и врски. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето во Охридско-Струшкиот регион денеска беше сончево и топло со мала до умерена локална облачност и со слаб северозападен ветер. Утринската температура беше до 8 степен, а дневната до 22. Во недела ќе се задржи стабилното и топло време со надпросечни дневни температури. Од понеделник ќе преовладува облачно време со врнежи од дожд, повремено пообилни. Во понеделник попладне ќе има услови за локална појава на грмежи. Во ноќта кон вторник ќе почне да дува засилен северен ветер, кој во наредните денови ќе предизвика опаѓање на дневните температури, така што на повисоките планини врнежите ќе поминуваат во снег. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.